Сеземјоделски протест на незадоволство ќе се одржи на 7 септември, најавуваат од повеќе земјоделски здруженија. Сите тие се разочарани од состојбата во оваа гранка и се во безизлезност доколку се продолжи како сега. А ние околу 7 или околу почеток на септември, значи, ќе организираме генерален протест на цела држава. Значи, сите здруженија од сите региони. И тоа ќе бидете вие, новинарите, накнадно обавестени. Сојузници во незадоволството се и лозарите, кои веќе најавија голем заеднички земјоделски протест. Ќе блокираме во цела Македонија, пошто сега е нашата мака на лозарите. Ќе ни дадат поддршка и они во Прилеп, во Кочани, секаде, во иста ден, во исто време, ќе блокираме секаде во патиштата. На денес одржаното четврто годишно собрание за средината на наредниот месец, протест, но самостоен, најавија и одгледувачите на овци. Причина за протестот се нереализираните годишни плаќања. Во тек се организациони подготовки во сите региони. Одлуката е конечна и таа може да биде променета само доколку се изврши плаќањето. Ниту една друга форма на преговори нема да го одложи протестот. Велат од Сојузот на одгледувачи на овци. Дали владата во меѓувреме ќе реагира и ќе се обиде да го амортизира незадоволството е неизвестно, бидејќи оризарите рок на ресорниот министер Љупчо Николовски му дадоа до утре, а најави за средби нема.